Стефан Тодоров: и ќе заборавев и за политикантите, ќе сегнат парите, ама ако ќе се научат малку поскромно да живеат. Да не бидам вулгарен, ама радуј се такво, на пијана онакво. Види, Стефан, глуп ти е коментарот, брат. И малициозен ти е, и злобен ти е. Да сакаш некој да остане без леб, затоа што не ти се свиѓа како он размислува. Му посакуваш да остане без леб. Браво, Стефан, демохристијански до немај каде. Не им е Затоа што тебе не ти се свиѓа неговото размислување, ти му посакуваш да остане без леб и без егзистенција. Браво, чисто за твоја информација. Ја ти тврдам одговорно. Без никаково финансирање функционираат политиканти. Ако биле финансирани од било која друга организација, ќе била у одјавна шпица стаена. Срамота, срамота ви се овие ставови. Срамота и беда ви се овие ставови. Да сакаш, затоа што не ти се свиѓа нечие размислување, да цркне, да умре, да нема пари, да нема леб да јаде, да го снема. Мизерни и бедни ви се овие размислувања. Бедотија. А пази, збориш за Македонци, ама не ти се свиѓа како размислуваат и ти им посакаш се најлошо. Браво. Демохристијански, нема што.